Истокот останува имун на сезонскиот грип и со влегувањето на втората половина од сезоната на грипот во центрите за јавно здравје во источните општини пријавени се едва 30 случаи на грип од страна на матичните лекари. Има општини во кои нема ниту еден случај на заболен од вирусот на грип. Такви се општините Берово, Виница и Штип. Од октомври, почетокот на сезоната до сега, кај матичните лекари ниту еден пациент не се пожалил на симптоми од грип. Единствено Кочани одскокнува, каде мало покачување центарот бележи последната недела, кога се регистрирани 10 нови случаи на заболени. Во првата недела од 2015 година има само една пријава, во втората 7, а заедно со двете пријави од 2014 година, бројката на заболени од грип во Кочанско достигна до 20, информираат од Центарот за јавно здравје Кочани, каде се регистрираат пријавите и од општините Зрновци и Чешиново-Облешево. Во Делчево во сезоната во 2014 година не е регистриран ниту еден заболен, а во 2015 од грип заболеле тројца граѓани. Во Македонска Каменица вкупната бројка на пријавени на заболени од грип е 5, сите регистрирани пред нова година. И во општина Пехчево немало ниту еден регистриран случај се до последната недела, кога матичните лекари од оваа општина пријавиле двајца пациенти, носители на вирусот на грип. На државно ниво во последната недела бројот на заболени достигна до 880, а вкупната бројка за оваа сезона достигнува до 3900 заболени. Општите мерки на здравствените работници за заштита од грипот се избегнување на близок контакт со лица кои се заболени или сомнително болни, често миење на раце, заболените да се лекуваат во домашни услови со цел спречување на ширењето на инфекцијата, покривање на носот и устата при кашлање и кивање и консумирање на топли напитоци и витамини. Прогнозите на епидемиолозите се дека со почетокот на второто полугодие вирусот на грип ќе се прошири, а со тоа и бројот на пријавени заболени.